Прво, во Северна Македонија не може странци да завршат работа. Тоа е работа која може да ја завршат само македонските политичари, без разлика од која политичка партија се. Ние знаете дека овие уставни измени се дел од преговарачката рамка, која преговарачка рамка беше усогласена меѓу 27 земји членки на Европската Унија и прифатена од Македонското собрание од политичари од различни политички партии. Она што како процес веќе е отпочнат е што работната група изработи уставни амандмани, иницијатива за уставни амандмани, владата ги одобри и потоа ги одобри и комисијата за уставни прашања во собранието. Клучната порака е дека ако го погледнете дискусот во јавната комуникација, ќе видите дека нема ниту една забелешка на уставните амандмани. Зошто? Бидејќи тие не задираат во ниту едно идентитетско прашање. Се работи за техничка измена на уставот, во која што покрај постојните делови од народи кои се делови од нашата дел од нашата преамбула, се додаваат делови од други народи кои досега не биле дел од преамбулата, меѓутоа биле наведени под други во самата преамбула. И со тоа практично се демантираа сите оние невистини, лаги и хистерија кои што се креваше во текот на изминатата година во однос на тоа дека во Македонија ќе се случила бугаризација, асимилација и така натаму, и гледате дека тоа веќе не постои во јавниот дискурс, освен од неколку платени руски ботови, аналитичари така наречени, па и некои политичари кои што тоа мораат заради финансиски средства да го зборуваат. Меѓутоа нема никаква суштина. Второ, дискусиите во однос на уставните амандмани се водеа со сите политички партии и тие беа јавни дискусии со представници на председателите и на партиите од опозицијата, кои што ги истакнаа своите ставови во однос на истите. Меѓутоа, никој не даде ниту една забелешка во однос на уставните амандмани. Овие уставни амандмани, јас лично, меѓутоа и доминантниот дел од граѓаните, ако ги погледнете и анкетите и па и изјавите на политичките партии, не ги гледаат како гласање во собранието за додавање на други делови од народи, туку ги гледаат како гласање за европската иднина на државата. И тука сега доаѓаме до вашето прашање. Ако досега ветото за Северна Македонија, за евроатлантските интеграции доаѓаше од надвор, денес за прв пат ветото може да дојде од внатре, од државата. И тој е од политички партии кои понекогаш декларативно кажуваат дека се за европска интеграција на државата, меѓутоа тие историски имаат докажано дека се против евроатлантските интеграции на државата. И она што е најфрапантно, ние за прв пат имаме политичар, после 32 години независност, значи за прв пат, кој што вели во јавна изјава дека европската агенда не е иста со македонската агенда. Тоа до сега ниту еден политичар во државата не го кажал. Оваа недела, на почетокот на неделата, председателот на ВМРО-ДПМНЕ ја кажа, европската агенда не е иста со македонската агенда. Тоа значи дека тој има некаков друг план во однос на интеграцијата на државата и треба да го објасни. Бидејќи нашите граѓани пред 32 години се определиле Македонија и Северна Македонија да станат дел од НАТО и дел од Европската Унија. НАТО успеавме затоа што донесовме тешка одлука. И Европска Унија ќе успееме. И затоа е започнат овој процес. Меѓутоа, секој ќе треба да влезе во собрание и да го каже својот став и да ја каже алтернативата. Бидејќи нема разлика помеѓу Европската агенда и Македонската агенда за евроатлантска интеграција. Ви благодарам.